Државната второстепена комисија за одлучување во управни постапки ја одбила жалбата на компанијата концесионер на рудникот Иловица Euromax Resources. Според објавите на граѓанските активисти на социјалните мрежи, со тоа се потврдува одлуката на владата да се раскине договорот со Euromax, што беше донесена на почетокот од јули. Граѓанските активисти уште тогаш изјавија дека не постои друго прифатливо решение за нив, после повеќенеделните протести над браната Иловица кај пристапниот пат до рудникот. Тоа беше очекувано од повеќе аспекти, и од еколошки, но најбитно сега во оваа фаза од процесот и правно да биде одземена концесијата. Сваќаме дека всушност борбата не била за џабе, како што многу луѓе велеа. Многу од нив и се придружија кои што велеа дека е за џабе, а се разбира ги поздравувам јас и им честитам на сите тие што досега ни се приклучија во таа битка и издржаа, затоа што сепак мнозинството на некој начин си го каже своето и допринесе до тој степен да дојде цела оваа ситуација со рудникот. Од компанијата Euromax за сега не прецизираат дали ќе поднесат тужба против државата. Доколку се одлучат да тужат, ова ќе биде втора тужба по онаа на Сардич МЦ за рудникот Казандол во Валандово.